Ревитализацијата на Македонија ќе започне по усвојувањето на ребалансот, рекоа денес на прес од владеачката ВМРО-ДПМНЕ, нагласувајќи како меѓу другото ќе се случи тоа. Дури и со ваква опустошена државна каса, доколку има волја, знаење и капацитет, може да почнат промените на подобро. Со овој ребаланс ќе започнат и клучни реформи во секторот здравство. Обезбедени се финансии за почетокот на реализацијата на проектот за вработување на приватните специјализанти. До крајот на оваа година, македонските болници ќе бидат посилни за 300 млади доктори специјалисти. 300 специјалисти оваа, а 300 до година, ќе бидат соодветно ангажирани во здравствениот систем и на тој начин ќе се зголеми квалитетот на самата здравствена услуга. Докторите нема повеќе да ја напуштаат државата, бидејќи таа ќе се грижи за нив. Во ребалансот исто така има обезбедено средства и за проширување на позитивната листа на лекови. Првпат по 15 години позитивната листа ќе биде проширена и македонските граѓани ќе плаќаат поевтини лекови.